Dugo se smatralo naime da je more recipijent koji može prihvatiti svaku količinu otpadne vode i da može preraditi tu količinu bez obzira o kakvoj se otpadnoj vodi radi i kojoj količini se radi. More je važan izvor hrane, energije i minerale, a očuvanost i kakvoće mora ovise neke djelatnosti, važne djelatnosti kao što je turizam, ribarstvo i akvakultura koje su razvijene na našoj obali. Колку загадуваме како туристи со еден ден поминат тука. Еден турист во просек создава 3,2 килограми цврст отпад, а додека оние кои одмараат на брод создаваат двојно повеќе. Тој може да биде во течна и во цврста форма, видлив, но и невидлив за нашите очи. Што тоа значи за водата во која се капаме? Комуналната вода е остаток од сите наши активности. Отпадните води се жива материја. Во нив има бактерии, вируси и други органски активни материи. Тие предизвикуваат и физички, и хемиски промени на водата. Комуналната вода е богата со храна. Кога таа ќе се исфрли непрочистена во езерата и морињата, носи огромно количество храна за водните микроорганизми, како што се алгите. Тие потоа земаат доминантна позиција во екосистемот, го трошат кислородот во водата и ја зголемуваат незината температура. Тој процес се нарекува еутрофикација на водите, односно загаденост и пренаселеност со алги. Но ние не би сакале да ги загадиме до тој степен водите покрај кои ги минуваме летните одмори, зарем не? Балканскиот полуостров изобилува со приморски и езерски туристички места на чии брегови често се градат населби, туристички објекти и ресторани. Тие освен убавиот поглед и комоција, исфрлаат и огромно количество отпадни води во езерата, но и во морињата. Преку приказните за три туристички локалитети на Балканот, Задар во Хрватска, Палич во Србија и Охрид во Македонија, откриваме како тие се справуваат со загадувањето на водите и ја представуваме другата страна на туризмот. Па сеќавам се, тоа отприлике било негде иза рата, тамо 2000-тих, кога су почело у Задру радити овога. Те прве станице, прво се направила Бранимирова обала, касније се приклучио цели град. Јас имао среќу па сам живио на Бранимировој обали и баш кад су те прве колекторе ога поставили. Тако да, доста се променило, то се највише види у градској луци, али види се овим ту приобалним плажама, ога, баш кои су околу града. Прије нису имале плаву заставу, ево сада, као што можете видјети, скоро свака има плаву заставу. До почетка рада уреджаја 2007. практички сва отпадна вода се сирова пуштала у море и као таква едноставно постоја су мјеста и точке које нису биле за купање. Изградњом овог уреджаја и подморског испуста кој е саграден 3 години прије самог уреджаја, прије се на риви није могло купати, сад ево задњих 1-6 или 7 година Задар е познат по Millennium Jump, где се практички снима милениска фотографија која се пријављују се луѓи и током цели риве се ухвате и скачу у море. То се није могло до прије 5-6 година. Успешната приказна на Задарската прочистителна станица е многу поголема. Во иднина тие ќе се посветат на еколошкото прочистување на воздухот околу станицата, намалување на незината бучава и миризба. Станицата ја прочистува водата со помош на микроорганизми, а остатоците од овој процес се користат и за произведување на биоенергија. Сам процес прошевање отпадних вода е едноступенски конвенционални уреджај со активним муљем уз озонну стабилизација муља, каде се таложењем или растом микроорганизма прочишува таа отпадна вода. И тај муљ предаемо трećoj особи, таа трећа особа е твртка која наш мулј користи заедно со пепелом од биоенергане каде се производи електрична енергија и ствара нус производ. Они су го назвали екорецит, кој им дале санирају депоније, пожарне путеве. Цадар е прије 4 години едини град на обали кој више нема ни еден активни подморски испуст непрошене отпадне воде.
Znači sve je praktički povezano s ustavljane kanalizacije, pročišćava se i kao tako, znači 2 km u more na 35 metara dubine ispušta. Не секое загадување е лесно волчливо. Ако фрлиме парче стара гума во водата, таа сигурно ќе потоне и ќе исчезне далеку од нашиот видик. Но една од главните особини на фекалниот отпад е тоа што не може да го избегне нашето сетило за мирис. Прочистената вода од Задарската станица се испушта во длабочините на морето. А колку успешно е извршено прочистувањето, откриваат повеќе специализирани лаборатории во Хрватска. Меѓу нив е и онаа на Институтот за јавно здравје. Прати се ступац, значи физикално-кемиски, микробиолошки, биолошки параметри у ступцу морске воде и у седименту. Резултати су јавни. На основу ових резултата можемо речи да је стање у цијелом подручју Задарске Жупаније спада, ако би оцјењивали, у врло добро или референтно. Значи, стање морског подручја је врло добро или референтно. Утицај туризма највише пратимо управо преко испуста отпадних вода на овим точкама које сам рекла, на ове 22 точке, јер значено током туристичке сезоне број грађана порасте до 30 пута више их буде у подејним подручјима, што значи да је притисак на морски екосустав врло велик. Захвалјујући прочишћавањима преко центара, односно уређаја за прочишћавање, се увидело да се у бити скине 70 до 90% загађивала који из отпадне воде би ушли у море и на тај начин се штити море од евентуалних промјена и очувамо море за будуће генерације. Прогресот е постојан стремеж на Институтот за јавно здравје во Задар и освен планови за унапредување на станицата, тие работат и на подигање на еколошката свест кај немладите преку еколошко образование. Ако ви сада не урадите нешто на заштити мора, онда ове млаѓа генерација немају пример. Море припада свима нама и брига о мору припада свима нама. Прочистителните станици се решение за проблемот со отпадните води уште во раните 70-ти години на минатиот век во поранешна Југославија. Езерото Палич, кое е туристичка атракција за велосипедизам, едрење и одмор, има турбулентна еколошка историја за неговите височини, но и падови. Zagađeno otpadnom vodom, jezero je neprovidno bez podvodnih biljaka. Počelo je naglo odumiranje trske. Najveći pomor riba 1971. godine bio je posljednji signal da je jezero na samrti i da ga treba hitno spasavati. Čista i bistra otpadna voda grada i industrije ponovo se vraća prirodi. Da se ekološka katastrofa više ne bi ponovila, dogovoreno je da ni kap otpadne vode ne dospe u jezero. Половина век подоцна и за жал повеќе од една капка, отпадните води се уште завршуваат во езерото, а капачи нема. Колку денес е загадена водата во Паличко езеро? Нама е Палич бисерајде, да кажемо, нашег туризма и можемо речи да е Палич туристичко место са јако дугом традицијом. Можемо речи да смо 2019. Године, не рачунујући корону, имали рекордну посету у Суботици. Pre svega karakteristična je naravno mir i sama priroda koja okružuje naše jezero, i Paličko i Ludaško jezero. Ova dva jezera su nekada bila slana jezera, to ne znači da su bila kao more, ali su imali, na primjer, karbonati i sulfati i u velikoj količini. A vremenom, kako se nastala naselja i grad i fabrike, i koji su pustali, naravno, otpadne vode. To je menjalo sastav, hemijski sastav ovih naših jezera i vremenom to su postale današnje zelena jezera, znači puni su nutrijentima i zbog toga i sa algama.
Nekada ova jezera su imali i pozitivne svojstva, znači koristili su i u medicini. Naprimjer, na Palićkom jezeru zato je nastala banja, pošto je mulj bila lekovita, pa to su koristili za razne, protiv raznih bolesti, protiv reume, na primjer. Mi imamo ovdje više od 230 vrsta ptica koji su već evidentirani, a stalno dobijamo nove nalaze, nove podatke, znači ovo je jako bitno područje za ptice. Većina njih je ili zaštićeno, čak i strogo zaštićeno. Imamo dosta migratornih ptica koji ovdje gnezde. Zvanično već više godina unazad nemamo potvrdu da je kupanje dozvoljeno, ali možemo reći da se sami turisti, mali broj njih i sami meštani vrlo rado kupaju. Nekad turisti se danas sad na sreću ili na žalost više kupaju u sklopu samih hotela, hotelskih kompleksa, u spa centrima, akvaparkovima, tako da je to neki savremeni turizam i svakako mi kao destinacije, kao lokalna samouprava gledamo da ispratimo te trendove. Nažalost, kada se izgradila kanalizaciona mreža na Paliću, onda glavni vod koja bi trebalo da tu kanalizacionu vodu nosi za prečistač nije bio izgrađen i zbog toga kanalizaciona mreža je se ulivala u Ludaško jezero preko ovog kanala. Sreća da 2000. godine prečistač se modernizovalo, znači sad možemo da se pohvalimo da Subotica ima, ja mislim da u Srbiji jedan od najboljoj prečistač što funkcioniše ovde u Srbiji, da je po evropskim i svim drugim standardima izgrađeno i to je bio i jedan od osnovnih razloga kada je nemačka vlada preko Nemačke razvojne banke došao i onda video da ovde može da jedan veliki projekat da napravi. I stvarno sad možemo da se pohvalimo da svaki dan sve bolja i bolja voda ulazi, da tako kažemo, u oba jezera. Naravno, ne možemo već to dovesti do tog stanja, odnosno do prvobitno stanje da to bude slano jezero. To je već nemoguće, toliko je već izmenjeno sve i ima dosta uticaja na koje ne možemo toliko smanjiti, to bude toliko čisto, ali ima šansa da to postane jedno jako lepo jezero i dobro za kupanje i dobro za pecanje, kao i za zaštitu biodiverziteta. Pre svega treba puno da radimo na obuci, znači da obučemo ljude da znaju šta znači raditi poljoprivredu, ne ući skroz do jezera, da se koriste pesticidi koje su dozvoljeni. Trebali bismo da naučimo i naše pecaroše da ne vrše dohranu, da ne hrane ribu, jer i to ugrožava kvalitet vode. To su takozvane sitne detalje, ali od puno sitnih stvari se naprave velika čuda. Колку и да се бара решение на проблемот, тој нема да биде искоренет се додека не се промени свеста на локалното население и на туристите. Само така може да се спречат еколошки катастрофи. Во светот има повеќе стари езера, но Милениумски, налик Охридското езеро, има само десетина. Сите од нив преживеале еколошка катастрофа поради разните промени во климата и животната средина. Но Охридското, со својата особена моки за самоодржување и прочистување, досега успеало да се избори против сите закани. Но сепак, денес тоа се соочува со човекот. Отпад, комунални и фекални води, уништување на брегот и на појасите со трска, нефункционални капацитети за прочистување на водата, се само дел од новите закани. Моментално состојбата е влошена, и тоа значително влошена, како резултат на еден процес кој го означуваме еутрофикација или збогатување на водата со хранителни материи. Тие хранителни материи потекнуваат од комунални отпадни води, примарно, од земјоделие и индустрија. Главниот притисок е туризмот,
кој што доведува особено во летните периоди, доведува до значителни промени во химијата на водата, а од тоа, од друга страна, па влијае директно или индиректно на живиот свет. Директното влијане е тоа што некои видови се осетливи и нивните популации, нивната бројност се намалува во езерото, додека од друга страна имаме и индиректно влијане да одредени видови започнуваат масовно да би се развиваат. Значи, еден од таквите примери е една зелена алга која се вика кладофора, која во кога отидете летно време во Охрид, буквално камењата ви се прекриени масовно, прекриени со таа зелена алга. Кога збориме, значи, пред 20-те години, таа беше локализирана само на многу малку места во Охридското езеро. Проблемот е тоа што таа го зафати животниот простор на останатите алги, но и бездрбетници. Оваа година по завршетокот на туристичката сезона овде во Калишта, измерени се 10 пати повеќе хранителни материи од вообичаено, што го вознемирува живиот свет во езерото. Анализите покажуваат дека во следните 30 години значително ќе се намали нивото на кислород во водата и со тоа дополнително ќе го загрози водниот биодиверзитет. Во Охридското езеро за 30 години, 30-тина години од сега, ќе се појави анаеробија, што значи недостаток на кислород во водата. Тоа, од друга страна, ако имаме недостаток на кислород, ќе доведе да оние животински организми, едноставно, голем дел од нив, ако не може да се адаптират или да избегаат, да се префрлат на други локалитети, дел од нив дефинитивно ќе изумрат. Анализите покажуваат дека езерото има жив свет кој обстојува уште од неговите почетоци. Но тој има и нов, создаден со текот на времето. Моките на Охридското езеро да се самопрочисти потекнува делумно од студенчишкото блато, бидејќи тоа служи како природен филтер и спречува галичица да го вознемири езерскиот екосистем. Бројните подводни извори со чиста вода постојано ја обновуваат водата во езерото. Но за жал денес, интензитетот со кој човекот ја загадува водата го надминува капацитетот на езерото да се прочисти. Може би единствената позитивна информација е дека доколку самите сме го уништиле, самите можеме и барем до некаде да ја поправиме штетата. После таква некој екологски инцидент, Охридското езеро се враќа во својата нормала за отприлика 1000 години. Значи, збориме за 1000 години. Значи, не збориме за 1, 2, 5, 10 години. Тоа значи дека мерките што сега ќе ги превземеме, своите резултати ќе ги дадат после 100 години. Билјанините извори се едни од многуте извори кои го полнат Охридското езеро со чиста вода. Токму поради нив и поради студенчишкото блато, тоа успева да се ревитализира, посебно во оние периоди кога човековото влијание врз езерото е намалено. Во периодите кога кога не е туристичка сезона, кога немаме гости, кога не користиме водата за капење, кога нема капачи на плажите, ќе спомниме дека сите оние плажи кои што се надвор од населените места имаат квалитетна вода од прва класа. Значи, вода која што можете слободно да ја пиете без никакви проблеми. За жал, не е тоа со сите, не е тоа со случај со плажите кои што се наоѓаат пред градските населби и пред селските населби, каде што има некакво мало влијание од тие нерешени проблеми со колекторот, или делумно, или целосно нерешени. Во различни периоди од годината, квалитетот на водата во езерото варира. Тоа го истражуваат микробиолозите од Хидробиолошкиот завод во Охрид, кои на годишно ниво неколкупати ја анализираат езерската вода. Имаат точни податоци за тоа кои бактерии или субстанци се зачестени во туристичката сезона. Има моменти што сме нашле и доминантна, односно чиста култура на Ешерихија коли. Што значи тоа? Постојано испуштање на фекални, односно комунални отпадни води, која, нели, кажавме дека е Ешерихија коли индикатор за свежо фекално загадување. И за жал, значи таа плажа, кај што се влива оваа река, Велгошка, поранешна градска плажа, која била многу атрактивна за градот, и
последниве неколку години затоа што е нели загадена е забранета за употреба. Што се случува со трапеца? Има индикатори фекални, има и Escherichia coli. Значи зошто? Има постојан прилив од тие септички јами. Исто така што се случува со светинал. Горе во изворишниот дел водата е прекрасна. Многу малку бактерии, неколку, максимум до 10. За жал се градат ресторани, атрактивно е местото. Се оди со кајчиња, се шетаат луѓето. И сите тие ресторани, значи треба да имат соодветни пречистителни станици за да не дојде до загадување на изворите, а со изворите на самото езеро. Колекторскиот систем е убав збор за нешто што го викаме народски канализација. Ние збориме во 21. век, голем дел од крајбрежјето на Охридското езеро нема канализација. Тоа значи дека отпадните води, комуналните отпадни води, директно ви се слив или индиректно преку тие септички јами или преку цевки директно ви се испуштаат во езерото. За да се спаси состојбата на Охридското езеро, потребно е веднаш да се стапи во акција за зачувување на водниот систем преку заштита на бреговите, заштита и уредување на студенчишкото блато, како и целосна контрола и чистота на сите води кои се вливаат во езерото. Локалното население, туристите, но и сите кои гравитираат околу езерото, мора да ја осознаат големината и важноста на ова природно богатство и така да се однесуваат. Немаме нити сознание, нити чувство дека одиме на еден екосистем кој е единствен во светот. Тоа никој не очигледно дека не го чувствува, бидејќи кога ќе отидете на плажа, кога ќе видите по завршувањето на денот, што се е оставено, ќе сватите кој е нашето ниво на култура, образование, свест, совест и така натаму. Туризмот е најбрзо растечка гранка во индустријата. Единствениот начин да неговиот развој не значи и штета на животната средина е да се практикува одржлив туризам. Така, еден ден поминат тука, нема да значи долги години обнова на екосистемите.